Обновен магистралниот пат од Охрид до граничниот премин Свети Наум. По децении чекање, безбедноста на прво место. Ова лето на најпрометната сообраќајница за туристите, патот кој води од Охрид до манастирот Свети Наум и до границата со Албанија, ќе се вози подалеку побезбеден и обновен пат. Оваа делница, која веројатно ги има и најубавите панорамски погледи на езерото од една страна и планинската убавица Галичица од друга страна, конечно, после децении чекање, добива нов изглед и зголемена функционалност. По долгогодишно чекање, граѓаните на Охрид и посетителите на регионот конечно ова лето ќе можат да возат по обновениот магистрален пат кој води до граничниот премин Свети Наум. Оваа значајна инфраструктурна инвестиција е резултат на напорите на владата и ресорното Министерство за транспорт и врски за подобрување на условите за патување на оваа сообраќајница, која е главна туристичка сообраќајна делница. Работите финишираат во пресрет на новата туристичка сезона. Обновата на патот вклучува поставување на нови еластични огради со цел да се зголеми безбедноста на возачите, велосипедистите и пешаците. Во контекст на безбедноста, коловозот на неколку критични и опасни кривини е проширен, што го намалува ризикот од несреќи и дава поголема сигурност на возачите. Овие проширувања ќе го олеснат и движењето на автобусите од јавниот превоз, како и туристичките автобуси кои на оваа делница ги има во голем број. Дополнително, поставен е нов асфалт, што значително ќе придонесе за подобрување на условите за возење. Во минатото, патот беше познат по своите дупки и лоша инфраструктура, но со новата обнова, оваа најпрометна рута за туристите станува многу поактивна и безбедна. Со завршувањето на овие значајни работи, Охрид и околината стануваат уште поатрактивни за туристите, особено во текот на летните месеци. Возачите може да очекуваат побезбеден пат без дупки и со подобри услови за возење, што несомнено ќе го подигне квалитетот на туристичкото искуство во Охрид. Обновениот пат од Охрид до Свети Наум не само што ќе го олесни патувањето, туку и ќе поттикне поголем интерес за регионалниот туризам, кој е од клучно значење за економската стабилност на целата област. Граѓаните оправдано очекуваат подобрениот пат да донесе поголем број на посетители и да создаде нови можности за развој на локалната економија.